Американската организација за меѓународен развој USAID има повеќегодишна стратешка програма по која работи и ова е втора година од таа програма. Изјави денеска во Штип директорот Едвард Гонзалес. USAID, која ова година ќе одбележи 25 години од работењето во Македонија, според пишувањето на Гласот на Америка, е една од програмите за странска помош која може да биде предмет на ревизија на новата американска администрација на Доналд Трамп. Многу е веројатно дека програмите за странска помош ќе бидат преиспитани од председателот и од државниот секретар кои имаат репутација на бизнисмени кои се фокусирани на профитот, пишува Гласот на Америка. Директорот Гонзалес изјави дека USAID Македонија има повеќегодишна програма која работи на зајакнување на демократските процеси во македонското општество. So USAID has a multi-year Американската агенција за меѓународен развој има повеќегодишна програма, стратешка програма која што имплементира и во моментот сме во втората година од имплементација на таа програма. И се надевам и самата програма всушност се однесува на зајакнување на демократските процеси во Република Македонија. Во оваа насока, Американската организација за меѓународен развој активно работи со повеќе страни, почнувајќи од граѓанското општество, па преку владата, приватниот сектор, образованието и заедно со локалните актери за заедничко идентификување и решавање на проблемите. USAID is firmly committed to continuing to support USAID во Македонија е насочен и е фокусиран на обезбедување на поддршка на граѓанските организации во Македонија во тој процес на нивно вклучување во демократските процеси, се со цел на идентификување на проблеми од нивен интерес и во едно изнаоѓање решенија на истите. Затоа ние работиме и со граѓанскиот сектор во Република Македонија, со владата, со приватниот сектор и со образованието. Значи во однос и работиме многу блиско, значи заедно со локалните актери во Република Македонија истите да бидат активно вклучени во идентификувањето на проблемите и нивното решавање. Рече директорот Едвард Гонзалес. Денеска во Штип пред невладиниот сектор, институциите и заинтересирани граѓани беа презентирани четирите компоненти на проектот за граѓанско учество, спроведуван од East West Management Институтот во партнерство со четири граѓански организации: Фондацијата за интернет и општество Метаморфозис, Асоциацијата за демократски иницијативи АДИ, Фондацијата Отворено општество Македонија и Националниот младински совет на Македонија. Ви благодарам уште еднаш што одвоите време за да ни удостоите со вашето присуство. Драго ни е што ви гледам во овој проект, сепак е